На денешен ден, 7 септември 1944 година, е ослободено Кавадарци од фашистичка окупација. Со формирањето на Првата македонска дивизија во селото Шешково, народно-ослободителната борба против окупаторот сѐ повеќе се интензивираше. По успешните борби против бугарскиот окупатор кај селата Крњево и Барово, Деветата македонска бригада својот победоносен од го насочи кон Кавадарци. Неколку дена пред почетокот на нападот, согласно препораките на Генералштабот на Народно-ослободителната војска на Македонија, а со цел непотребно да не се пролева крв, пред веќе одбројаните денови на фашистичка Бугарија, штабот на Деветата бригада направи обид за преговори со окупаторската војска. Делегацијата на бугарското раководство му понудила две можности: да се приклучат кон Народно-ослободителната војска и второ, да го предадат оружјето и да ја напуштат територијата на Македонија и да се вратат назад во Бугарија. Претставниците на бугарската војска ги отфрлиле и двата предлога. Деветата бригада веднаш потоа се подготвила за напад на Кавадарци и на 7 септември во раните утрински часови се упатиле кон Кавадарци. Исплашени од успесите на Народно-ослободителната војска и присуството на единиците на Првата дивизија, бугарската војска без борба го напуштила Кавадарци. Во попладневните часови, борците на бригадата навлегуваат во градот, каде биле масовно пречекани од граѓаните на Кавадарци. Бил организиран митинг, на кој присуствувало скоро целото Кавадарци, а на митингот говореле Најдо Стаменов Орлов, командант на бригадата, и Ристо Стојанов Железни, нејзин политички комесар. Долго очекуваната слобода, населението во општина Кавадарци ја плати многу скапо. Загинаа 333 паднати борци и жртви на фашистичкиот терор, од кои тројца се прогласени за народни херои, а имаше и голем број на ранети борци, од кои многумина останаа трајни инвалиди. Денес, во чест на празникот, на споменикот на револуцијата во центарот на градот, свежо цвеќе положија бројни делегации, тоа делегации од кабинетот на градоначалникот Митко Јанчев, претставници од Здружението на борците, претставници од Советот на општина Кавадарци, делегации од трите културни установи во градот, од Домот на културата Иван Мазов Климе, Музеј галеријата и од библиотеката Феткин, претставници од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, претставници од неколку здруженија на жените, како и делегација на Социјалдемократската младина на Македонија.